Осум полицајци и еден инспектор биле суспендирани зашто одбиле да се вратат на работа откако им завршила смената од 12 часа. Тие на 22 јуни биле ангажирани за обезбедување на протестите, а откако се раздолжиле во станицата Карпош, по 20 минути надредените им се јавиле и им рекле дека мора да се вратат. Шестмина од нив го направиле тоа по еден час, а двајца воопшто не. Сепак сите се суспендирани, велат од Независниот синдикат на полицијата, од каде стравуваат дека ова е само прв чекор и дека веројатно ќе следува и нивно бркање од работа. Девет припадници на полицијата од полициска станица Карпош експресно беа суспендирани, добија суспензија, односно решение за суспендирање. Тие биле на редовна работа од 7 до 19, во 19 доаѓаат во станица Карпош, најнормално, после завршување на работното време, како и вие новинарите, оставате микрофони, овие оставаат она што треба да го остават во станица, си заминуваат дома, им текнало на тие што им се јавувале: „Е, заборавиме да ви кажеме, вие ќе треба да го продолжите вашето работно време и после работното време кое им завршило.“ Од синдикатот велат дека ова е прекршување на работничките права и тортура, зашто и полицајците имаат право на одмор. Велат дека ќе ги употребат сите капацитети за правно да ги одбранат колегите. Лично ќе бидат гонети од командири, началници и самото министерство. Секој можен начин и се што имаме како капацитети, како независен синдикат, ќе ги вратиме и сум убеден дека тие ќе се вратат на работа. Алфа побара став од МВР. Зошто се суспендирани полицајците? На кој начин се прават распоредите за работа? Дали при тоа се зема предвид и законското право за соодветен одмор помеѓу смените? За сега нема одговор.